За вашето утрешно мени ви предлагаме да подготвите за предјадење ролат со спанаќ од листато тесто, како главно јадење полнети пилешки копани, за десерт моцарт топчиња. Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња, оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол. Содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Зачин К плюс. Произведен од органски сув зеленчук. Мирисни зачини со најдобар квалитет. Надополнет со калиумова сол и без адитиви. Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К плюс. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Како предјадење за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите ролат со спанаќ од листнато тесто. Прво на даската за сечење на коцки ја сечкаме шунката. Сирењето го дробиме со вилушка. Предходно исчистениот и измиен спанаќ го ставаме да се обари во тенџере со зовриена вода на оган. Обарениот спанаќ со лажица решетка го вадиме од тенџерето и го ставаме во цедок. Потоа спанаќот го плакнеме со студена вода. На даската за сечење спанаќот ситно го сечкаме. Исечканиот спанаќ го ставаме во длабок сад. Ја додаваме исечканата шунка. Го додаваме и дробеното сирење. Двете јајца ги кршиме и ги додаваме во садот. Нарасуваме мелен црн пипер. Посолуваме. Мешаме со лажица додека добиеме еднолична смеса. Потоа ја набрашнуваме работната маса. Го ставаме првото парче листнато тесто на набрашнетата работна маса и тестото го брашниме. Со сукалка разлекуваме кора. Врз кората со лажица нанесуваме од филот од спанаќ. Филуваната кора ја виткаме во ролат. Краевите на ролатот ги свиткуваме кон внатрешноста за да не испаѓа филот. Тавата за печење ја попрскуваме со масло за јадење. Го ставаме ролатот во намрсената тава. Постапката ја повторуваме и со вториот ролат. Во садот со жолчката додаваме масло за јадење. Ја матиме жолчката со вилушка. Потоа со готварска четка со изматена жолчка ги премачкуваме ролатите. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Го вадиме првиот ролат од тавата и го сечеме на парчиња. Парчињата ролат ги редиме на чинија за сервирање. Ролатот со спанаќ го декорираме со две парчиња кашкавал.
ova jadenje bi predlagame da se napijete kvalitetno suvo belo vino od sortata na grozje Traminec, so zlatno-žolta boja i naglasen muskaten miris od mešavine na cvetovi, začini i ovošje. Se služi na temperatura od 10 do 12 stepeni. Одобарени од исцеде нисечка, спана тесечканата шунка изробеното сирење, две јајца и зачини измешете фил. На работна маса одсекле парче висато тесто, со сукалка различете кора, нанесете фил, свиткете ролати и ставете ги во тава, премачкајте ги со изматена жолчка, испечете и сечете на парчиња, сервирете и декорирете. Добар апетит! За вашето утрешно мени, како главно јадење ви предлагаме да подготвите полнети пилешки копани. На даската за сечење на копаните им ги отстрануваме коските. Месото го наросуваме со мелен црн пипер. Го посолуваме. И од другата страна го посолуваме и наросуваме со мелен црн пипер. Парчињата пилешко месо ги ставаме во длабок сад. Предходно обарените моркови ги сечкаме на коцки. Исечканите моркови ги ставаме во друг сад. Потоа на коцки ја сечкаме шунката. Исечканата шунка ја додаваме во садот со моркови. Макдоносот ситно го сечкаме. Исечканиот макдонос го додаваме во садот со моркови и шунка. Потоа во тенџере со вода на оган ја ставаме коцката за да се вари супа. Предходно сварените компири пак ги лупиме. Излупените компири ги сечкаме на четвртинки по должина. Парчињата компир ги редиме во огнотворен сад. Врз секое парче компир ставаме по едно парче путер. Потоа ги посолуваме компирите. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Со црпалка компирите ги преливаме со супата од коцка. Огнотворниот сад го ставаме во рерна. Печеме 40 минути на температура од 250 степени. На ситната страна од рендето, во меѓувреме, во садот со шунката и морковите, го рендаме вареното јајце. Ги додаваме лебните трошки и буковата сол. Потоа во садот кршиме едно јајце. Мешаме со лажица додека состојките се соединат. Првиот пилешки копан го прекриваме со најлонска фолија, потоа го толчиме со дрвен чук. Врз копанот со лажица нанесуваме од филот. Филуваниот пилешки копан го превиткуваме на половина, прекривајќи го филот. Наполнетиот пилешки копан го зацврстуваме со чепкалки. Постапката повторуваме со останатите копани. Во тава за пржење на оган ставаме путер да се растопи. Во тавата додаваме и масло за јадење. Брашното на чинијата го посолуваме и го наросуваме со мелен црн пипер. Потоа секој полнет пилешки копан го свалкуваме во брашно. Копаните ги пржиме во тавата на оган. Преостанатите две јајца ги кршиме и ги делиме жолчките од белките. Половина лимон цедиме во цедалка. Лимоновиот сок го ставаме во длабок сад. Потоа ги додаваме двете жолчки. Мешаме со жица за матење. Ги вадиме копаните од тавата и ги ставаме на чинија обложена со хартија, за да ја впие непотребната мрснотија. Во друга тава за пржење на оган ставаме путер да се растопи. Во садот со изматените жолчки додаваме неколку лажици од супата од коцка. Мешаме со жица за матење. Потоа непрекинато мешајќи со жица за матење во садот со изматените жолчки, го додаваме растопениот путер. Садот го ставаме на пареа и мешаме со жицата. На полнетите копани ги отстрануваме чепкалките со кои беа зацврстени. Чинијата за сервирање ја украсуваме со два листа зелена салата. Полнетите копани ги сечеме на парчиња. Парчињата ги редиме од едната страна на чинијата за сервирање. Од другата страна ги редиме парчињата компир.
Ота со лажица, парчињата полнети пилешки копани како и компирот ги преливаме со кремот од жолчки. Полнетите копани ги украсуваме со по едно гранче француски магдонос и еден круг морков. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво-бело вино од сортата на грозје Траминец со златно-жолта боја и нагласен мускатен мирис од мешавина на цветови, зачини и овошје. Се служи на температура од 10 до 12 степени. Компирите и сечкајте ги. Во огноотпорен сад испечете ги со парчиња путер, зачини и супа од коцка. На копаните отстранете им ги коските. Месото зачинете го и источете го. Нанесете фило од коцки моркови и шунка, рендано варено јајце, сечкан магдонос, лебни трошки, букова сол и едно јајце. Преклопете ги копаните, зацврстете, набрашнете ги, испржете ги и исечете ги на парчиња. Сервирајте ги со компири, нанесете крем од жолчки, лимонов сок и супа од коцка и украсете. Добар апетит! Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите Моцарт топчиња. На крупната страна од реднето ја рендаме чоколадата. Ја ставаме во сад за матење. Ги додаваме какаото и шеќерот во прав. Потоа во садот ги додаваме румот, джемот од кајси и оревите. Со рака ја месиме смесата додека не се соедини. Земеме од смесата и ја расплескуваме на едната рака. На средината ставаме една вишна од сладкото. Го формираме топчето. Потоа го облепуваме со чоколадните трошки. Го ставаме на чинија. На ист начин ги подготвуваме сите топчиња. Ги редиме на чинијата. Моцарт топчињата ги ставаме во хартиени корпи и ги редиме на чинија за сервирање. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 20 минути. Со овој десерт ви предлагаме да се напиете квалитетно суво-бело вино од сортата на грозје Шардоне со арома на овошје и сладника вкус. Се служи на температура од 10 до 12 степени. На крај, напијте се филџан топло и вкусно македонско црно кафе. На здравје! Од изрендената чоколада, какаото, шеќерот во прав, румот, джемот од кајси и оревите, замесете смеса. Расплескувајте на едната рака, на средината ставајте по една вишна. Формирајте бомбици. Облепете ги со чоколадни трошки. Ставете ги во хартиени корпи и наредете ги на чинија за сервирање. Добар апетит! Од најниската точка на планетата, од местото за кое се водеа епски војни, од најчистото море во светот, 8 пати посолено и неповрзано со други мориња, оттаму ви ја носиме најквалитетната морска сол. Морска сол од мртво море. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Зачин К Плус, произведен од органски сув зеленчук, мирисни зачини со најдобар квалитет, на дополнет со калиумова сол и без адитиви.
Тоа е рецептот за врвен зачин. Зачин К+. Добро е да знаеш што ставаш во јадењето. Прв македонски антидиетален производ. Манџа за вкусна манџа. Мешавина на зачини за подготовка на нашите традиционални јадења. На лесен начин до неверојатно вкусни. Компир манџа, тавче гравче, сочно ќофте, гулаш, шпагети болонјезе. Почестете се со најдобрите телешка, шкембе и рибја чорба. Манџа за вкусна манџа. Хималајска сол содржи 84 елементи повеќе од обичната сол, кои се совпаѓаат со елементите во нашето тело. Овозможува 23 пати повеќе размена на вода во организмот од обичната сол, 84 причини повеќе и 23 пати подобра од обичната сол. Хималајска сол. Се надеваме дека со нашиот избор на јадења ви помогнавме да се одлучите што вкусно да сготвите за утре, а за следната емисија ви подготвуваме. За предјадење – пирошки со прелив, како главно јадење – мелено месо на нов начин, за десерт – шарени капи.